Brojni maski su junacite od detski decrtani filmovi, princovi, princezi, samovili, спортисти, манекени, бе составен дел од денешното празнување на 1. април, денот на шегата во општина Чешина во Облешево. Главниот дел од манифестацијата се одржа во паркот во Облешево. Пират. Мама. Во Power Ranger. Бидејќи сакам. Мама, јас сум претворен во маската. Клоун. Мама, во дух. Баба и тата. Маскембалот на учениците од основното училиште Климент Охридски го следеше и градоначалникот Коста Деличков, кој по овој повод ни изјави. Денеска 1. април, ден на шегата, општина Чешиново во Облешево, вклучително со двете училишта што ги имаме, училиштето во Чешиново Страшо Пенџур и училиштето во Облешево Климент Охридски, своите придружници веќе организираме за прв пат оваа манифестација 1. април или на некој начин кажано априлијада. Се надам дека оваа година е почетничка и ќе биде успешна со тоа што најмладите ќе бидат најсреќни и се надам дека ќе избереме набои маски оваа година. 1. април, денот на шегата со маскембал, беше одбележан и во останатите основни училишта во општина Чешиново.